ки со Љубена, беше дел од нашиот денешен музички избор, а тука некаде веднаш продолжуваме и со нашите содржини, реков дека се задржуваме во областта на културата и уметноста, а во продолжение ќе најавиме еден многу убав, ама би рекла и особено значен настан овдека за нас. Малку повеќе ќе зборуваме за 17-тото издание на Зимскиот салон, кое што ќе се одржи на 16 февруари 2018 година со почеток во 20 часот во Националната галерија на Македонија во објектот Чифте Амам. Ова е, би рекла, значаен настан за нас. Нормално, не толку и често се случува, но затоа тогаш кога ќе се случи, сето тоа има еден посебен карактер, посебно убава содржина и е важен за оние луѓе кои што функционираат во оваа сфера и во сферата на ликовната уметност во Македонија. Што се ќе биде дел од овогодинешното издание и малку повеќе за тоа колку значи оваа манифестација, ќе слушнете во продолжение од моите следни гости. А со нас во студиото се Христијан Санев, председател на Друштвото на ликовни уметници на Македонија, и професор доктор Никола Шуица, кој што е професор на Факултетот за ликовни уметности во Белград, а оваа година во улога на селектор на настанот. Така. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро. Да, драго ми е што сте мои гости. Јас во најавата кажав, овој настан не е значен за нашата ликовна сцена. Има веќе и своја убава традиција, па ајде малку еве за нашите гледачи како во вашиот свет го доживуваат овој настан. Па добро, овој, како што кажавте, 17-то издание на Зимски салон е една навистина богата современа изложба, богата ликовно не, кој што може би еден од порепрезентативните проекти на Друштвото на ликовни уметници кога станува за оној современ карактер изложбен. Зимски салон, биенално издание, значи секоја втора година се случува, минатото беше 2016-2014. Оно што е интересно е што имаме награда која што е Гран При. Наградата е 2 месеци во Париз, во студиото Сите Дезар, која што е под покровителство на Министерство за култура, бидејќи сепак со НИФ се работи овој значен проект. До неодамна тоа беше и награда, со неа можеше да се аплицира и за националната пензија. Сега со сите оние претурбации ќе видиме што и како ќе биде. Но оно што е битно и што го карактеризира Зимскиот салон како таков е тоа што во некаде последниве 10-15 години имаме куратори кои што доаѓаат од надвор. Што значи дека не го селектираме ние од управен и уметнички совет, да кажеме, не селектираме изложбата и уметниците кои што учествуваат, не ги бираме ние делата, се распишува конкурс, делата ги носат нашите колеги и секоја година, како што кажав, покануваме некој од надвор. Оваа година тоа е господинот Никола Шуица, што ми е особено драго и чест што е тој овде со нас, поради причината што пред се еден... Ето, тој може би самиот ќе каже повеќе малку за него, не? Но оно што е битно и што е може би интригантно и малку поинтересно е што тој е куратор, беше куратор на Српскиот павилјон на минато годишното Венецијанско биенале. Значи, од таму доаѓа кај нас, имаме едно име, тој ни е гостен и ќе ни остане гостен до сабота, тој ги селектира делата, тој го прави изборот и тој одредува кој ќе ја добие наградата. Да, сето ова се случува по ваша покана, така? Апсолутно, да. Ние, така, по некој ред, значи, собираме неколку имиња светски, да кажеме кураторски, кои што до нас доставуваат тема, доставуваат некој текст во пишана форма за концептот на изложбата. Ние тоа го разгледуваме во друштвото и според тоа, и според нивното искуство, и ако се тоа све луѓе веќе познати и реномирани, ете, бираме. Овогодишниот Зимски салон му падна на господинот Шуица, тој да го курира и да го селектира. Така да тој ни е драг гостин. Да, еве. Затоа и вам да ве прашам, како дојде до сето ова, пред се вашата желба? Како е дошло до сега ова? Да носите и таа убава, но и одговорна улога, сепак да бидете во улога на куратор на настанот. Да, јас сум бил имал контакт од пред со Христијаном, како и уметником и председником Удруженија ликовних уметника Македонија. Како што вели, тој имаше контакт со мене предходно и како уметник и како председател на Удруженијата. Јесте, и онда смо размишали, пошто е Чифте Амам, посебно место, веома интересантно, размишлял сам како данас, у 21. веку, начинити нешто што веќ носи едно наше младо искуство, јер век ние дугачак, имамо свега. Само малко, да, пошто не можам да те преводим. Земјаки го во предвид Чифте Амам и самото место, тој цело време размислува како да го
da ovaj iskustvo 21. veka prenesemo, jer svi ga imamo. Zato što a pogotovo umetnici. Prošim umetnici, da. Tako da je poziv išao za umetnike udruženja likovnih umetnika Makedonije. Tako da poziv otidaše za umetnike. Ali i za neke inostrane umetnike. No i za neke umetnici od nadvor. Koji su temu ambijenta, prostora, ne čifte amama, nego mentalnog prostora, emocionalnog prostora. Koji temata na prostorot ne ambijentalni od prostora na čifte amam. I ličnog osjećaja prema prostoru, i mentalnog, emocionalnog. Lično to osjećanje prema prostoru, mentalno to i emocionalno to. Izražavali u raznim medijima. Go izrazovat u različen likoven medijum eteske. Da. I izložba se zove Spektralna mesta. I izložbata se narekova spektralne. Šta je to spektralno? Što je spektralno? To je nešto što izlazi iz svesti, iz osjećaja. Nešto što izlegova od svesta, nešto što izlegova od... Iz osjećaja o vremenu. Da. Evo, danas je 14. februar, osjećaj vremena, Sveti Valentin, dan zaljubljenih. Da, ne znam da li imamo ljubavne radove. Pa ne znam, treba provjerit ćemo, kje vidimo da li imamo. Ali imamo čudne energije, ima dosta strasti. No ima mnogo strasti, ima mnogo čudne energije. Не се знае дали има овој работи што кажа предмалку уметнички работи кои што се поврзани со љубовта. Да, имамо во секој случај многу изазова кои се радови ликовни уметници Македонија донели. Секој случај има многу предизвици кои што уметниците во Македонија го донесоа и го вметна. О схватање простора, схватање разбирањето за разбирањето на просторот и на внатрешноста. Да, според иде интересот работата луѓето кои што се пријавени да бидат дел од овој настан, се покаже ли дека ова е доволно интересна тема, дека има доволно голем интерес и дека доволно голема инспирација? Видете, секој зимски салон си носи една своја, да ќе наречам, магија, затоа што секој куратор наметнува една тема и нашите уметници, т.е. колегите, одговараат на таа тема. Апсолутно дека и за оваа година имаме многу убав одзив. Спектрални места, како што каже и господинот Шуица, е нешто што е може да биде и како генерална тема, може да биде и нешто кое што секој го разбира на сосема различен начин и го носи од секој од нас, без разлика дали се работи за физичко место или се работи, како што кажа тој, за нешто што е внатрешно, што го имаме кај нас. Одзивот беше одличен, како и секој биенале, над 70 на работи пристигнати. Тој синоќе, бидејќи пристигна вчера во Скопје, веќе направи една селекција. Има некаде 14-15 автори кои што за жал нема да учествуваат на зимскиот салон, но тоа е големината на кураторот и тоа е големината на една ваква изложба. Да, на крајот веруваме дека ќе излезе еден одличен проект, како впрочем и досега што е било. Да, добро, сепак, бидејќи нели треба да се направи таа селекција, сакам да прашам колку беше тешко, тоест колку бевте задоволни од она што имавте можност да го видите како дела овде, како е. Колку е тешко да направиш селекција и да избереш? Не е многу, тешко е сада ових дана док поставляме у чифте амам наќи најболји простор. Не беше толку многу, но тешко ќе биде овие денови да се најде адекватен простор во чифте амам. Где ќе дела у цртежу, у скулптури, фотографии имати своје дејство. Каде што делата во изработени во цртеж, фотографија, скулптура ќе бидат соодветно вметнати во целиот простор и исто така и видео, бидејќи имаме и уметници кои што имаат онака малку посовремен израз видео. Уствари, чифте амам е едно спектрално место. Да, како што и тој самиот вели, чифте амам е едно спектрално место. Имамо госте поред ликовних уметника Македонија, имамо инострани госте. Могу да наведем. Може, да. Госте из овако из Србије, из Бугарске, из Хрватске, из Немачке. Имамо госте из може ќе заборавите из Мађарске, из Велике Британије. Како што кажа тој, покрај уметниците од Македонија имаме и гости. Секоја биенале имаме гости кои што дел се поканети од кураторот, дел нешто кај нас што ќе пристигне, значи како што кажа, тоа имаме од Германија, имаме од Англија, имаме од Руманија, од Мађарска, имаме од Хрватска, Србија, така да имаме од Бугарија. Ќе биде богато. Ќе биде богато, ќе биде убаво, да потсетуваме дека сите оние кои што сакаат да дојдат нормално се добре дојдени, сето тоа да го видат, во сето тоа да уживаат, тоа и целта така. Апсолутно, да, како што и напомена ти, отварањето е во петок, 20 часот во чифте амам, изложбата е отворена за сите.
посетители, љубители на уметноста, па и оние случајни минувачи кои што ќе бидат таму. Ова изложба е прилично посетена. Ќе отвараме, значи, од наша страна јас, господинот Никола Шуица, ќе биде тука директорката на Национална галерија, од Министерство на култура ќе има луѓе кои што ќе отварат изложбата, имаме Српската амбасадорка, која што и таа ќе биде, има дипломатски квор, имаме онака баш една фина и ова публика. И она што е убаво за ова изложба, тоа ни се случи минатото биенале, што некако посетеноста по отварањето беше толку голема да го пробивме терминот, па го одложувавме затварањето, и тоест таа траеше многу полого. Така да ако некој не успее во петок, ќе има шанса да види и по тоа во наредниот цел месец ќе има шанса ако не е малку полого. Тоа е лепо. Да. Добро, бидејќи немаме премногу минути за разговор, сепак она што сакам и двајцата да ве прашам. Каков би бил коментарот генерално за ликовната сцена на овие простори, затоа што Христина знам дека и вие честопати патувате, сте дел од такви настани, канити во текот на годината, имаме гости кои што тука ги изложуваат своите дела, така, значи абсолютно. Не е дека и наша публика нема можност тоа да го види, ама нормално од стручна гледна точка како луѓе кои што сте професионално дел од овој свет, може ли да се направат споредби или да се каже како целата оваа приказна изгледа, посебно кога се во прашање младите уметници. Значи, имаме ли преци во Македонија една добра и убава ликовна сцена и во земјите кои што се најблиску до нас? Така, ќе бидам краток, иако ова заслужува многу повеќе како разговор. Имаме уметници. Македонија секогаш имала уметници. Ако земеме од 60-ти, 70-ти, 80-ти години па и наваму, имаме на вистина, ние сме поднебе кое што е многу креативно. Кој што има што да каже, има како да се изрази. Дали е тоа преку ликовноста, преку музиката, театарот, филмот. Имаме од секоја брамша, да кажем, имаме добри автори. Што се однесува до ликовната сцена, можам да кажам дека го држиме до некаде чекорот со оно што е светска ликовна сцена. Оно што на нас многу ни недостасува е добар маркетинг. Ни недостасува добро тоа да биде направено, да биде сето тоа финиширано професионално, да излезе од овие граници, не само да биде овдека, него да излезе. Сега имаме институции кои што се трудат тоа сето да го надоместат, да го надополнат на различни начини, колку успеваат, колку не, тоа е веќе друга тема. Тоа ќе го оставам, но она е што на нас ни фали. Точно може би во моментот ја немаме она андерграунд сцена или она авангарда која што сме имале некаде 90-ти години, јас памтам додека студирав на ликовна академија, па тогаш и идевме со искинати панталони, целите прљави затоа што сме уметници и тоа беше нели некој имидж и така се движевме по некои такви кругови. Сега за жал тоа малку го нема, што да кажеме еве нашиве комши како една српска сцена тој ќе каже повеќе или помалку, но јас приметувам дека таму го има. Немаме ние некои алтернативни простори, за жал галериите кај нас се во се помал број, да не кажам и нема. Приватни колку имаме една или две во градот, три нека бидат. Сето тоа ги отежнува. Сето тоа го отежнува тој развој и кај младите, а и понатаму од кога вие ќе направите веќе чекор повеќе. Или треба да циркулирате, не може првата самостојна изложба да ви биде во музеј на современи или музеј, не знам, некој поголем дом музеј, треба да се стигне. Да, има некој природен чекори, пат. Кој сите тие чекори треба да се направат, за жал, ние ги немаме тие скалила, него го имаме почетокот, па малку нешто и одма рипаме во некоја нели поголема институција. Но генерално сме, јас лично еве бидејќи правим и многу изложби, циркулирам и ги гледам и сум надвор присутен и овдека, има уметници кои што навистина има што да кажат. И уметници кои што навистина доследно ќе ја презентираат Македонија и македонската ликовна сцена, која што е овде, само за сето тоа треба да се работи и треба веројатно многу време. И уште малку поголема поддршка да сосема за крај да го слушнам и професорот да го сподели мислењето нормално нистата тема заедно со. Како како гледаш македонску ликовну сцену и уопште балканску сцену, дали по онаме што се синоќ видо, на пример? Регион има многу више сличности уметници у региону него што то изгледа на први поглед. И уметниците во регионот се многу слични. Теме су заеднички, делимо их сви. И темите ние заедно сите ги делиме. Врло често те теме нису можда толико веселе. Многу често тие теми не се толку. Оне су забринуте, веселите, али ту има и хумора и има одмока, хумор и со и има промислување, многу има и инвенција, промислување, има инвенција апсолутно.
Да. Добро, еве, имавме прилика ово утро во оние минути кои што, нели, колку ни дозволува времето, сепак да го најавиме овој убав настан и се надевам преку овој разговор да ги потикнеме оние кои што не гледаат да дојдат и самите да се уверат за што станува збор, да бидат и самите ете можеби во текст она што е интересно, ново, убаво, квалитетно на нашата ликовна сцена. Да, затоа ќе ви се заблагодарам за одвоеното време и за вашата желба во утро да ми бидете гости во Македонија. Благодарам и со задоволство. Секогаш. Да, до нашата следна прилика ви благодарам уште еднаш. За нашите гледачи потсетување, 17-то издание на Зимскиот салон во Скопје. Отворањето ќе се случи на 16 февруари 2018-та, почеток 20 часот во објектот Чифте Амам на Националната галерија на Македонија. Секогаш нормално е доволно само да имате желба и да одите и да уживате во уметноста. Нормално јас не верувам дека би се вратили или би си поминале со некакви негативни впечатоци. Ние ќе продолжиме со Македонија денес, тука некаде е време да ги слушнеме новостите од Македонија и светот, а веднаш потоа ги отвараме и следните теми во рамки на емисијата. Бидете со телевизија 24.